Шумската полиција претставува државна служба, чие што работа и управување се наоѓа под Законот за шуми во Република Македонија. Шумската полиција има задача чување на шумите во државна и во приватна сопственост. Поголемиот дел од шумите во Република Македонија се наоѓаат во државна сопственост, а многу помал дел се наоѓаат во приватна сопственост во форма на здружение на приватни сопственици на шуми. Под шума не се, според Законот за шуми, подразбираат одвоени групи на дрвја на површина помала од 2 ари, мекни стебла помеѓу земјоделско земјиште, плантажи од брзорастечки видови на дрвја, како и крајбрежна вегетација надвор од шума, дрвореди и паркови во населени места. Додека приватните шуми се уредени во програма за стопанисување со шумите од член 30. Секој сопственик, се додека не сече, односно уништува дрва, друга форма на растителност во туѓ имот, само во сопствениот, може да ги сече своите дрва. Често се случува проблем кога сопственикот сака да врши транспорт на дрвата во форма на огревни дрва од своето сопствено земјиште кон друго, и исечено дрво во шума, како и надвор од шума, освен дрво од овошни стебла на земјоделско земјиште, без оглед во чија сопственост е, мора да е жигосано со втиснување на јасно видлив шумски жиг и снабдено со испратница за сечено дрво според член 69 од Законот за шуми. Секој сопственик може слободно да ги сече дрвата во својот двор, доколку се работи за овошни насадби, потоа да ги транспортира и да ги користи за дрво за огрев.